почнува процесот за битката за Аеден. И тоа, значи уредувачката политика треба да биде државната, која спроведува во Сител, треба да биде и во Аеден. Тоа е таа битка. Ако е совлада Аеден, пошто совлада све околу, тогаш имаме потполно устоличување на диктатурата. Значи, битката за Аеден е битката за демократијата. И затоа кажав, тргнувам низ Македонија да обединам, независно од партија, независно од националност. Време е за битката против диктатурата.